Нашите музички звезди ги споменаа искрените желби. Една од најголемите желби за време на зимскиот распуст на децата е да има снег за да уживаат во него, но во моментов, барем во ски центрите го немаме, иако има најава за врнежи од снег во текот на денешниот ден и од утре па натаму. Со слика и тон ве водиме во Маврово. Огњан Циговски го имаме од ски центарот Маврово на Скайп. Огњан, добро утро, се надевам се слушаме и гледаме. Добро утро. Јас се уште, ве гледам одлично, добро утро. Добре ни дојдовте, па и вака виртуелно, иако вашата локација искрена ќе бидам и ќе признам дека е многу поубава од нашата ова утро. Какво е времето во Маврово? Ние се гушиме во аерозагадување? Па добро, ние сме среќни што го испративме сонцето кое што беше присутно 10 дена во Маврово. Моментално е облачно, почиња да врне дожд, а после дождот секогаш на планините доаѓа снег. И сега малку ќе преговориме и за снегот, го немавме изминативе денови, но споменавте и температурите ќе паѓаат, па ги очекуваме и врнежите од снег. Што значи тоа, да речеме, колку време од интензивни врнежи од снег се добре дојдени за да може да профункционира ски центарот и да речеме топовите за вештачки снег да се стават во функција? Какви се услови се неопходни? Па неопходно е да биде минусна температура, бар најмалце, минус 4-5 и да биде тоа неколку дена. Прогнозите кажуваат дека ќе имаме некоја количина на природен снег, но ние се спремаме веќе од вечер или утре сабајле, од пат ниските температури да го уклучиме системот за вештачки снег. Тоа значи дека љубителите на ски спортовите ќе се радуваат, но и оние кои што го сакаат Маврово за пешачење му се радуваа изминативе денови. Имаше ли туристи, има ли во моментов туристи и од каде се? Па да, во Маврово навистина за празниците беше прекрасно сончево време, кое што не наликува на скијачки центар, но сепак луѓето барем се надишаат чист воздух. Знаеме Скопје какво беше изминативе празнични денови. Маврово беше исполнето, не во полниот капацитет, бидејќи имаше безброј откажувања на резервациите по хотелите, од причина што навистина зимскиот распуст содействува со снег и со скијање, но кај нас за жал тоа веќе се случува неколку години наназад. Зимскиот распуст е во периодот кога се и новогодишните празници и најверојатно добар дел од зимскиот распуст децата ќе го пропуштат, ќе останат без снег. Се надеваме во втората половина на нивниот распуст ќе обезбедиме скијање за да може навистина децата да поуживаат. Жално е тоа што навистина кај нас не се реагира во однос на тоа. Може да кажеме дека во Србија, кога се случило пред 5-6 години, они го сменија распустот и распустот е во неколку периоди, значи се провлекува во јануари и февруари, но кај нас е така како што е. Ги гледам видеоматеријалите кои што во моментов одат снежно Маврово, некако повикуваме снег, но една шега ни се случи во четвртокот кога се договаравме со колегите монтажери за да подготвиме видеоматеријали, велам најдете ми видеоматеријали од Маврово без снег и онака зачудено ме погледнаа бидејќи навистина во зима не го познаваме Маврово без снег, но кога ги споменавте посетителите, кажавте дека се одложуваат дел од аранжманите, имаме ли странски туристи во моментов? Да, во моментов имаме во мал број. Сепак нашите капацитети 50% се исполнети од регионалните туристи, тоа е од Јужна Србија, Косово и Албанија. И како последица на економската криза која што ја живееме веќе една година, доживеавме и корекција на цените во сите сегменти од живеењето. Дали има корекција на услугите во Маврово и дали доколку падне снег ќе има корекција на цената на билетот за скијање? Цената на билетот е одредена, таа е покачена како што е покачено. Добра. Све. Сепак не можеме да качиме толку цената колку што е качена струјата. Предпоставувам, ски центарот
ќе работи со вештачки снег, ски центарот ќе прави вештачки снег и ќе претрпи некоја загуба, но сепак не се откажуваме ние од тоа. Опсноста е да го направиме снегот и да овозможиме на туристите да скијат. Климатските промени си го земаат својот данок и коригирајте ме ако грешам, впечатокот е дека од година в година имаме се помалку снег. Дали, да речеме, оваа актуелна состојба треба да ни биде соодветна поука дека треба да се унапредува многу и понудата во други сегменти во случај да изостанат ски спортовите? Па да, веќе размислуваме на алтернативната понуда на нашите гости. Еве, Маврово беше преполно, ние направивме некои точаци се рентаа, се пешачеше. Сега за следната недела може да најавам дека некако во Вевчани Здравко Чолич и Жеко Бебек, нокаут гостуваат во Маврово во сабота вечер, каде што спортската сала ќе се видоизмени и ќе се спреми во концертно издание. Во недела гостини се Светот на Биби, кој што ќе биде представа за малите деца, така да мислам дека викендот ќе биде исполнет и со културна забава за гостите, покрај тоа што се надевам дека и овој викенд ќе имаме скијање. Тоа што им е неопходно меѓу другото и на посетителите, покрај скијањето и активностите во текот на денот и она културна забавна програма која што ги задржува секако. Една од болните точки на Маврово низ годиниве е пронаоѓање на кревет плюс. Расте ли бројот на сместувачки капацитети? Па да, расте. Добра. Направени се некои објекти и апартмани кои што веќе 50% се ставени во функција, се најавуваат нови градби. Жално е што се уште некои капацитети кои што се под државната капа или условно кажано под државната капа не се ставени во функција. Тоа е одморалиштето Бунец, кое што така зјае празно, тоа е одморалиштето на Народна банка, одморалиштето на Електроскопје, и некои такви помали објекти кои што фирмите на времето ги имале и сега останати се така да зјаат празни. Се надевам дека и тие што поскоро ќе се стават во функција, поточно претпоставам треба да бидат отуѓени, да дојдат во приватни раце, да се инвестира и да се обезбедат кревети плюс, кое што навистина Маврово има недостаток на кревети во зимската, па сега гледаме и во летната сезона. Што е со инфраструктурата? Инфраструктурата е многу важен сегмент за туристите. Инфраструктурата стои. Значи, може да кажеме дека таму развојот е премногу слаб. Дали е тоа до моќноста и капацитетот на општината, или пак до друго, навистина не би знаел да кажам. Има планови за продолжување на патот, реновирање на патот од Леуново до Бунец, од Леуново до Никифорово, но се уште е тоа на хартија. Ајде да видиме што ќе донесе оваа 2023. Кога се договаравме за разговорот, ми споминавте, Кристина, ако се предомислам да дојдам во Скопје, ќе се видиме во студио. Драго ми е што не се предомисливте, бидејќи ако ништо друго на чист воздух сте Многу магла има. Која е препораката до оние кои што не гледаат во моментов? Зошто да за Маврово и без снег во моментов? Од утре ќе има снег. Тоа ќе биде причината зашто, но навистина чистиот воздух е нешто што, како викаат Вевчани, магија било Вевчани, Маврово е магија за воден воздухот. Јас следната средба ќе ја закажам, но на ваш терен. Може така? На снег. На снег, да. Ви благодарам многу за вклучувањето во Македонија на утро и за просторот за нашите гледачи. Фала и на вас. Тоа беше Огњен Циговски од ски центарот Маврово. Снежни врнежи се очекуваат во текот на денешниот и утрешниот ден. Се надавам даваме причина повеќе и идеја плюс каде за викендот или каде со децата на зимски распуст, доколку користите денови за одмор, па размислувате на темава.